Тезгата на Бажо Стојанов од Струмичко Радево денеска беше најинтересна за купувачите. Ги донесе корнишоните како предвесник за периодот за подготовка на зимницата. Бажо е дециден. Не е лесно да се одгледуваат корнишони. Тешко е. Тешко е. Па, бербата е тешка. Тешка е бербата. А по што ќе знаеме дека се тие сочни и добри? Па, тие по што се познават. Ја ги, по што. Полни да бидат. Добро, а пред да ја скршиме вака, може ли да се препознае? Може и да се проба. Може да се познае, проба се. Дали бараате посебен третман? А, не, не, не посебно. Што, прскање и друго нема ништо. Само тоа? Само тоа. Како сте со цената на продажната цена? 40 сега моментално. Каков е интересот? Доволно е, уште тоа е. Продадеа сите, 200 кило продадеме. До 14 часот еве ги цените на останатите производи кои се продаваа на Штипскиот пазар. Грозје 80 денари за килограм, сливи модри 40, лубеница 15, диња 30, краставици 60, домати 70, кромит 30, цвекло 60, модар патлиџан два парчиња за 50 денари и морков 60 денари за килограм.